Државата не смее да направи никакви напори да ја зголеми цената на струјата. Струјата мора да остане фиксна во наредниот период, затоа што ова што сега во Македонија се случува е исклучиво и исклучиво грешка на менаџирањето на самата држава и енергетските компании во Македонија. Македонија има доволен број на енергетски компании кои можат да производат доволно струја за македонското стопанство. Ако во овој момент се направи таков потез да цената на струјата се зголеми за било какви проценти нагоре, а по мене не смее да се пипне од постоечката цена, би се довело во прашање работењето, тоест егзистирањето на многу фирми во Македонија. Ние мораме да најдеме начин како да произведеме електричен, а можеме, имаме капацитети. Прашањето е следното. Зошто до овој момент не е активирана Осломеј? Можеше да спечели струја ако продаваше. Зошто до овој момент не е уклучена ТЕЦ Неготино? Зошто работат само два блока во Битола? На што се должи? На менаџирање, на незнаење, на што? На политика? Така.